Веќе петта година постои работилницата за ликовна уметност предводена од ликовниот уметник Славчо Максимовски, а наменета за деца од сите возрасти. Дечињата ги учат основите на ликовното сликање, а секоја година реализираат и годишна изложба од сите сработени дела. Часовите ги држат во музеот на Тетовскиот крај, а последниот период на отворено заради ситуацијата со корона кризата. Дечињата истакнуваат својата креативност, а годинава новост во работилницата е и фотографот Глигор Кондовски, кој им ја презентира основата и на филмската уметност. Учиме разни значи, техники, цртачки и сликарски со деца од различни возрасти, од 9 години па натаму. Немаме одредена граница каде што би завршувала значи, возрастната граница. Сакам да кажам дека секогаш значи, на крајот реализираме на годишна изложба со се што е сработено. Во оваа година како новост се приклучи Глигор Кондовски со неговата филмска работилница и мислам дека тоа е едно убаво освежување за и за децата да го прошират видикот и да прошират заинтересираноста за полето на уметноста, така да се надевам дека и оваа година ќе завршиме со една успешна изложба каде што ќе се промовираат се она што овие деца заедно сме го сработили. Со појавата на пандемијата, работилницата паузирала со активностите. Сега продолжуваат со сите предвидени протоколи. Максимовски вели дека заинтересираност кај децата има, но степенот на култура и поддржување на истата, особено во Тетово, е на исклучително ниско ниво. Стварно е веќе на една граница кај што не може да се толерира. Значи работиме во едни услови што се минимални и во финансиска и во просторна и во секоја смисла. Мислам дека прво просторното решение треба да се реши на едно достојно ниво за да може барем приближно достојно да се функционира. Затоа што мислам дека овие деца заслужуваат од оваа работилница. Излезени се околу 20 на деца кои што се сега во средното уметничко училиште, две кои што се на ликовната академија. Мислам дека тоа е секако успех и за нас како тим, а секако и за градот. Ги оставивме дечињата да ги завршат своите ремек дела, а наскоро доколку дозволат условите, се чека и на датум за одржување на годишната изложба.